во следната емисија на Имат, Немат, ке гледат. Најногу луѓе од нашиот од цел свет иде тука. Ги поправат забите за ефтини пари и се фалят како во живеат во странство. Живи све најмило, викам. Смејата и забавата е загарантирана. Пошо кај нас немој да немат, мој да имат снемано. Емисија Имат, Немат.